Предновогодишно раздвижување на Штипскиот пазар. Граѓаните задоволни од пристојните цени во голема мера ги купуваа потребните продукти за предстојните празници и новогодишната вечер. Велат купуваат од се понешто. Но добро се. Има нешто ефтино, нешто скапо. У принцип, тоа е. Па, јаболки, киви, салатичка, зелка, се понешто. Цените. Цените се исти како прошли у петок. Пред новогодишно беше ош поскапо, после како кажа по еден динар да намалят и они намалија. Сега исто како прошли у пазар. Па шо не, за празнико коштанчиња, салатички повеќе, крумитче и такви работи, орашченца. И тоа, сиренце. Добри се цените, не се лоши. Мислам, колку имаме, толку ќе трошиме. Да, супер. Супер цените, па добри се. Добри се. Е па, осе по нешто. Коштани, кикиритки. Коштани, кикиритки, ораси, јаболки. Јапонски јаболки. Од денешниот пазарен ден задоволни се и продавачите. Производителите и трговците имаа полни раце работа на раздвижениот Штипски пазар. Најмногу се продаваше овошјето, но и зеленчук за салата. Цените се исти како претходниот пазар. Не, ништо не е качено. Не знам за овошјето, јужното овошје не продаваме. Аз не знам. А за вие моите работи се исти цените. Па броковата ја зимат многу, тиквата, морково, новиот морково зимат. Па и дајкон почнаа многу да го зимат, значи почнаа да го зимат. Има. Благодарен сум. Денеска сум благодарен. Продавачите не најавуваат раст на цените во предстојниот период. Велат исти ќе бидат и за Божикните празници. Пред новогодишната атмосфера пак додаваат граѓаните ќе биде скромна, но пристојна. Сепак секој ќе може да си овозможи да ја дочека новата година во најдобро светло.